Со положување свежо цвеќе пред спомен обележјето на загинатите борци од 2001 година во штипската касарна Јане Сандански започна одбележувањето на 17 септември, денот на вториот пешадиски баталјон. Настаните продолжија во кругот на касарната, каде со еденминутен молк се одаде почит на загинатите борци од 2001, а беше подготвена и соодветна свечена манифестација. На овој ден ја чествуваме богатата историја и извонредната служба на единицата. Но исто така, овој ден служи и како момент за размислување, благодарност и мотивација за иднината. Денешната прослава е доказ за непоколебливиот дух, посветеноста и пожртвуваноста на мажите и жените кои служеле и продолжуваат да служат во вториот пешадиски баталјон. Навраќајќи се во историјата, единицата ги негува и продолжува борбените традиции на славната 14-та Македонско младинска народно-ослободителна ударна бригада Димитар Влахов, која е формирана на 17 септември 1944 година. Одбележувањето на денешниот ден е доказ дека се почитува она што припадниците на бригадата го правеле и го прават за слободни градови, слободна држава како што живееме денеска. Бригадата, која почнувајќи од Малешевијата, преку Виница, Кочани, Штип, Свети Николе и Скопје, учествувала во ослободувањето на Македонија, а потоа продолжила да води борби низ териториите на Србија, Босна и Херцеговина, Хрватска и Словенија. Бригадата, од која над 400 борци ги положиле своите животи пред олтарот на слободата, слободата во која денес ние живееме. Денес, вие сте тие кои ги негувате и продолжувате традициите, вредностите и аманетот оставен од тие непоколебливи борци. Вие сте тие кои на свои плеќи го понесовте товарот на самооценувањата и НАТО оценувањата кога бевме земја членка на Партнерството за мир. Вие ги организиравте и реализиравте вежбите Македонски блесок и Балкански блесок. Припадниците на вториот пешадиски баталјон и покрај големиот број предизвици со кои се соочуваат секојдневно, се горди што се дел од оваа работа и помагаат во секое поле.